Работна група во Собранието ќе подготвува амандмани за законот со кој се предвидува кратење на патните трошоци на функционерите. Пратениците од владеачкото мнозинство очекуваат во ова работно тело сепак да учествуваат и нивните колеги од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ. Да се стави крај на небулозите и на сите изјави и реторика кои што штетат и на пратениците од една страна, не се воопшто криви што законски примаат толкави паушали за патувањата, а од друга страна, преку намалувањето на истите до едно оптимално ниво, заедно со останатите методи и мерки за контрола на патните трошоци, да бидат истите релевантни и реални, а не ефективни, да се заштедат пари во буџетот и да се дојде до една нормала, каде што ќе бидат задоволени и пратениците, и граѓаните. Сепак, дел од пратениците сметаат дека сократењето на патните трошоци нема да се избегнат злоупотребите во законот. Главната теза беше дека пратениците ги злоупотребуваат средствата преку патување или непатување, обезбедувајќи разни форми за да се снабдат со фискални сметки со цел да ги оправдат нивните патувања. Тогаш намалувањето на процентот за патување по километар од 30 на 20 или 15% повторно нема да го реши проблемот на злоупотребата. Заради тоа е многу значајно да направиме разлика меѓу намалување на трошоците и злоупотребата. Власта пак со спротивен став. Исплатата на патните сметки да биде извршена покрај нормално платен налог, да има фискална сметка и плаќањето на патарините да биде извршено со кредитна или дебитна картичка. Свишот кој се добива при плаќањето на патарината заедно со фискалната сметка ќе биде документ кој ќе се прилага во собранието, што ќе биде доказ дека тој што патува поминал во точно одредено време на наплатна рамка. Од ДУИ се уште размислуваа дали да поднесат амандман за целосно укинување на патните трошоци како што вчера најавија, но причината за таквиот став според Џева Дадеми беше само да се испровоцираат новинарите и јавноста кои ги критикуваа вртоглавите суми. Инаку предлогот на пратениците од СДСМ предвидува од досегашните 30% од кои пратениците го добиваат за секој поминат километар да биде до 20% од цената на горивото.